Градежната механизација на фирмата Стојменов денеска направи нов асфалтен слој на дел од улицата Стамен Манов во Ромското мало. Практично е реновиран наоштетениот дел од оваа улица, кој низ годините е уништуван со ударни дупки и раскопани вдлабнатини. Замената на уништениот асфалт со нов слој доаѓа по барање на жителите и на советникот Аки Акиов, кој во неколку наврати поставуваше советнички прашања за тоа кога ќе се интервенира на овој крак во должина од околу 200 метра и широчина од 6 метри. За оправданоста на овој градежен зафат зборуваат и жителите кои овде живеат. Па добро е, се што се работи добро е. Што се прави, што се гради, се е добро. Добро, и поназад имаше асфалт исто. Ама беше се растурил, расипан и повторно те сега се поправа. Поубаво е, добро е. Придобивките од новиот асфалтен слој први го почувствуваа овдешните жители, но и сите граѓани кои патуваат кон рицко-планинските села на Осоголските планини. Инаку асфалтниот слој е со дебелина од 5 сантиметри, а на овој крак најнапред е извршена корекција на ивичниците, потоа на приклучоците од канализацииската и водоводната мрежа, а се санирани и повеќе други дефекти и оштетувања.